Денеска во трговскиот центар во Кочани Сојузот на извидници организираше отворен ден за младите кои имаа можност на банер да ги запишат своите идеи за развој на општината, кои подоцна ќе прераснат во иницијативи и ќе бидат разгледани од Сојузот на извидници на Македонија, а потоа ќе бидат предадени и до локалните власти. Денеска сме тука на отворен ден во Кочани, каде што младите ќе имаат можност да ги пишуваат нивните идеи. Ова е уствари проект кој е поддржан од проектот на УСАИД за граѓанско општество, именуван Младинско учество преку извидништво, каде што извидниците се мотор, а младите се реализатори, извидничките одреди се мотор, а младите се иницијатори и имплементатори на акциите. Како претходни активности кои се реализираа, дел од овој проект беше Младинска академија, каде што голем број млади од Кочани присуствуваа на истата таа академија и со нивните знаења и ентузијазам денеска се тука заедно со останатите млади од Кочани да си ги запишат нивните идеи, нивните барања, кои подоцна ќе прераснат во иницијативи како дел од Community Action активностите на Сојузот и на Извидничкиот одред Ластовица. Оваа активност е во рамките на проектот Младинско учество преку извидништво, а истиот е поддржан од проектот на УСАИД за граѓанско општество.